На првата владина седница која започнува во овој момент ќе се распределуваат ресорите и портфолијата на министрите без ресори и ќе се поставуваат заменици претседатели на владата, ќе се избира генерален секретар, шеф на кабинети, ќе се воспостават постојните и ад хок комисиите во владата за да може да се постават стартните контури на владата, најави премиерот Зоран Заев. Заев ќе ги побара и првите извештаи од министрите кои ќе реферираат. Заев го очекува извештајот и од министерот за финансии Драган Тевдовски и треба да се сочекаат согледувањата за состојбата на буџетот. Според Заев, есенва мора да следува ребаланс на буџетот заради новата владина програма и политики, но тоа зависи и од моменталната финансиска кондиција и ликвидност на буџетот на Република Македонија. Тоа е делот за реализација на ветувањата за укинувањето на радиодифузната такса, враќањето на евтината тарифа на струјата, социјалниот пакет за најранливите категории на граѓаните. Дел од овие мерки ќе имаат своја реализација со новиот буџет, а дел ќе почнат веднаш да се реализираат, потенцира Заев. Заев посочи дека се размислува и за поставување експертски тимови во многу сфери од работата на владата и додаде дека сѐ уште не е одлучено кој ќе биде портпарол на оваа институција. Инаку, на денешната владина седница се очекува и можноста за разгледување за отстранување на оградата поставена пред владата на Република Македонија, бидејќи, како што најави премиерот Зоран Заев, владата во иднина ќе биде целосно отворена за граѓаните и граѓаните ќе имаат слободен пристап.